Историски ден кој ќе го паметат идните генерации, вака министерката за одбрана Радмила Шеќеринска го нарече денешното подпишување на протоколот за членство на земјава во НАТО. Со зачленувањето во Алијансата, Македонија, како што кажа таа, исполнува долгогодишна стратешка цел. Ова, почитувани граѓани и почитувани медиуми, не е само вез за еден ден. Од утре, се ќе биде различно. Веќе во следните денови, Македонија ќе биде дел од најмоќниот воено-политички сојуз, кој што води дискусија за сите важни политички теми во светот. Церемонијата на подпишување на протоколот во НАТО се следеше во медија центарот во владата, каде меѓу владините представници присуствуваше и шефот на канцеларијата на НАТО во земјава Зоран Јанковиќ, кој прв го честиташе подпишувањето. Честитки упати и словеничкиот амбасадор во земјава Милан Јазбец. Би сакал да ви честитам што ставивте крај на еден процес со овој протокол за пристапување кон НАТО. Сега ние од вас очекуваме, односно не од вас, туку очекуваме да протече ратификацијата на протоколот беспрекорно. Утре преподне. Ние се подготвивме обраќањето на председателот на собранието Џафери да биде во вторник предпладне и тоа да биде во рамки на вонредна седница на словеничкиот парламент, на која Словенија ќе го ратификува пристапниот протокол на НАТО на Македонија, под предпоставка ратификацијата прво да се случи во грчкиот парламент. Двајцата амбасадори изразија надеж дека целиот процес за ратификација на протоколот ќе тече без проблеми и очекуваат тој да помине во сите 29 земји членки на Алијансата, но порачаа и дека пред земјава има уште многу работа.